Прекинот во водоснабдувањето во Тетово започна од вчера по 11 часот поради пукање на цевка во главната водоводна мрежа на улицата Цветан Димов, на која екипите од регионалната единица Водовод и канализација работеа до полноќ, а продолжија и денес за целосно санирање на дефектот. Од раководството велат дека активностите се одвивале во отежнати услови поради временските прилики и поставеноста на цевката, во чија близина има и електрични кабли. Во текот на денешниот ден се појави и втор дефект во близина на Шарена џамија. Имаме дотраени цевки, системот не ни е целосно обележан систем кој што ние не ги знаеме некои, зашто тој е веќе многу стар, па нема записи за некои места. Имаме губитоци на такви места. Нашиот ангажман за решавање на таквите проблеми е 24 часа, 7 дена работиме. Граѓаните се принудени да купуваат вода за пиење и да прават залихи за задоволување на основните хигиенски потреби. Знаеме дека дефектот е од вчера. Ќе полнимо садови, што се кажува, и тоа. Сега, за сега се купуе. Иначе нема што да пиеш. Кај да полниш? Нема кај да земаш. Целиот град нема. Инаку, пред дефектите, издашноста на изворите со кои Тетово се снабдува со вода изнесувале 430 литри во секунда, количина која што ги задоволува потребите на граѓаните.